Денеска средба, како и претходните четири. Првата одржана од 30 јуни до 4 јули 1988 година во Скопје, во чија чест е подигнат и споменикот на децата бегалци во паркот Жена Борец. Втората одржана од 15 до 19 јули 1998 година во Скопје. Третата од 15 до 20 јули 2003 година во Солун, Костур, Воден, Лерин, Спотско. И четвртата одржана од 18 до 21 јули 2008 година во Скопје. Денес и утре ќе се дружиме по пети пат на светска средба на насилно прогонетите Македонци од Егејскиот дел на Македонија за време на граѓанската војна во Грција од 1946 до 1949 година. Годинава одбележуваме 70 години од прогонството во 1948 година, што за Македонците сѐ уште трае. Грците тоа прашање за себе одамна го решија. Со забрана за враќање и без права и слободи, останаа само Македонците, бидејќи не се Грци по род. Верувам дека ви остави длабок впечаток изложбата на фотографии од егзодусот во фоајето пред влезот во салава, насловена како „70 години од прогонот на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија, 1948-2018“. Сѐ уште се свежи сеќавањата кај живите од детскиот плач во прогонот, во колоната по патот на збегот од домот, поради смртта и војната во нашата Македонија, до неизвесноста во туѓина. Во 1948 година не враќа и краткометражниот филм, насловен „Аргументите од црниот тефтер“, со потресни сведоштва за едно време-невреме на македонската Голгота во Егејскиот дел на Македонија, за време на граѓанската војна во Грција. Да го проследиме.